Dobar dan, počuvane dame i gospoda. Eve, dojede vreme za ušte jedna emisija Vozenje so Vučić. Ostanete na 1 TV, gde ti sega sleduvate reklamite, našto pomagateli. Jas da se podgotvam i vedno se vraćam, počuvame, bidete tuka! Ви го представувам Диаврон 600, најбраниот додаток во исхрана кој направи вистинска револуција низ македонските аптеки. Специализиран е за диабетичари, а допренесува за разградување на шекерите во крвта. Помага за нормална циркулација и при отежното движење, за одржување на нормалната функција на нервниот систем, како и намалување на чувство на замор и слабост. Моето брашно, веќе неколку години со нас, најквалитетното брашно во Македонија. Елит кафе да се ги поздравам со најголемата наградна игра во Македонија. Секоја втора кесичка е добитна, доделуваат многу награди, меѓу кои апарати за домакинство и бела техника. Сано сокови. Една од најстарите фабрики за производство на сокови, што децата најмногу ги сакаат. Бучен Козјак, број 1 производител на најквалитетно кисело млеко во Македонија, дефинитивно тоа, јас ви го гарантирам. Избран од населението и препорачано Сдружение на педиатрите во Македонија за сите новороденчиња. Савана Турс, туристичка агенција на која најмногу ви верувате, ве наградува со ваучери во вредност од 5000 денари. Тонус Леб, леб на еднината. Тонус е леб без брашно, идеален за здрава исхрана, погоден за луѓе со нарушено здравје, за болните од диабетес и анемија. Добар ден, драги мои гледачи, највеселиот автобус. Врти низ Скопје, сега сме кај комплексот на Банки и одиме на кај аеродром. Таква ни е шемата. Имам специјален гостин. Атрактивен гостин, затоа помладите гледачи нека останат заедно со нас, ке имат што да слушнат, а бога ми, ке имат и што да видат. Нормал се работи за една музичка звезда од Скопје, од Македонија, која е во ептен голем успон, инаку потекна од музичка фамилија, но ако ја почнам, отиде цела емисија подобро, тој да си кажува. Само на почеток да ви ги спомнам нашите генерални спонзори, Диаврон или Fortex од Бугарија, една од најголемите фабрики за производство на лекови и на додатоци на лекови низ цела Европска Унија. Единствени се што производите нивни одат и кај нас во Македонија. Диаврон е дефинитивно најпродавано нешто од суплементи во Македонија во минативе 2 години. А се работи за Диаврон кој помага, ама стварно многу помага на болните од шекерна болест. Зашто се работи? Една природна база, сето она што ви е препишано од вашите матични доктори, можете слободно да го пиете, но не е изоставно по едно на ден од диавронот, и тоа 6 месеци, со 2 месеци пауза и така натаму. Трнење, болки во нозете, замор, чистање на крвните садови, диаврон е мајка за сето тоа. Затоа ви го препорачувам од срце, затоа што знам. Имам во фамилија луѓе што константно веќе го пија тоа, имат фантастични резултати. Да ги поздравам Сано Сокови, една од најстарите фабрики за сокови во Македонија. Свист Лајон, куќа, сладка куќа, што кажуваме. Традиционално баш правени колачиња. Свист Лајон, многу позната низ Балканот. Потоа Тонус Леб, леб на еднината, леб без брашно за сите што сакаат диета да држат. И за оние што се болни, а треба малку да си јадат од лепче, слободно, тонусот тука е за нив. Бучен Козјак, најубавото нешто, од Сдружение на педиатрите на Македонија е прогласено млекото за деца број 1. Значи, со тонусот, дечињата, ако сакате да бидат здрави, насмејани, црвенки во лицето, нормално, Бучен Козјак и кадино моето, а чиво ако не моје брашно. И сега си правам еден рез и почнуваме со нашиот гостин. И почнуваме со нашата емисија, специјален гостин денеска, еден мој многу добар стар пријател, епа неговиот син. Добар ден за Александар Тара Тарабунов. Здраво, Александар. Добро дојде во нашиот највесел автобус. Добро те најдов. Првото прашање. Во овакво студио не си го.
Да, да, многу е многу уникатно. Ти си познат по тие. По глупости, а? Не, не, по уникатни идеи, нешто што е интересно за народот, што им го задржува вниманието. И да ти кажам, многу ми е чест што гостувам кај ваква жива легенда како што си ти. Жива, епте жива. Благодарам многу. Кога си се возил? Имаш ти свое превозно средство или користиш автобус? Па не, ја повеќе возам точак. Кога последен пат сум се возел во автобус, па не знам, има едно година и пол. И тогаш решив онака, викам, ајде, не сум се возел со години во автобус, дај да влезам во автобус, да идам на работа. И возачот знам дека ми рече, ме препозна и ми рече, седи, не треба да платиш. Па тука влезе контрола и ми побара карта, ја викам, возачот ме почесни. Викај, сега ќе видиме, ќе треба да го казниме возачот. Мислам дека го казнија возачот, нешто такво лошо се случи, да. Не требаше мене да ми се јавиш, требаше да одба, да. Се кине се. Не се кире овде кај немаме контрола, а јако влезе контрола... Да... Добро, само кај драган. Да, така, имаш право. Епа, уште еднаш официјално добро ми дојде, имаш за што да се зборува. Ти си на сцената колку? Веќе 10 години, 10 скоро, години да. Скоро. Потекнуваш од музичка фамилија, ама да не зборам јас. Неговиот татко е Ванчо Тарабунов, мој стар пријател, генерално и по години стари ние. Да. Не сме, може би, генерација, ама и не сме па толку далеку со години. А јас татко ти го паметам, која беше студент и зад мојата куќа, кај што живеам во центар, он беше во едно сутуренче долу, студент, беше со двајца студенти од Радовиш, бидејќи нели од Радовиш, и тука беше и Кире Поплазаров, ама ова ти зборам 75-та, 6-та, која јас имав... Можам да замислам што се случи. 18 години. И секогаш, бидејќи они доваѓаа кај што свирам јас, секогаш на вечер, они си има Ванчо Гурман од тогаш, а и сега. Да, да, па и... Секогаш имаше саламче, нешто, мартадела, местни нарезак, студентски денови. Ама обавезно и ракијичка, и си седепме таму, до 2-3, пење, 100%. Добро, јас сум на него скрос, значи, метнат и по музика, и плюс тоа сум гурман, и ја многу сакам да готвам. Он постојано готви дома. Да, зборим и еден рецепт да ми кажеш на крај за домаќинки, бе? Обавезно, обавезно. И сакам да ти кажам дека од тогаш го знам, од тогаш се движиме, знам дека ми е колега бас-гитариста, свиреше и по гран, да, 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 и он бас. Да, басот му е закачен, неговиот бас ми е закачен на дзид, да. Немаш афинитети кон? Он, па не знам, ја многу го сакам инструментот бас, реално, зашто тоа е темелот едноставно. Абсолютно. Ако нема темел, нема зграда, така е. И знам дека тие што свират бас, според мене се најголемите музички таленти, уво. Така перфекција. И доста имам слушното и за вас дека сте најдобриот басиста во Македонија. Не знам, сте свирели со Бело Дугме, со милион. Е, така, со најголеми музичари во регионот, така да не знам. То татко ми постојано ми кажува: "Седни, имаш слободно време, седни, вежбај го басот." Ја свирам гитара и клавир. Од мене научи да свирам акустична гитара. Клавирот го научи во средно музичко, али бас уште не сум се решил, али никогаш не се знае тоа. Знаеш, голема зараза, искрено ти кажам. Ја мислам дека може би е на почетокот тешко, не бекам не, меѓутоа таква креација има во тие четири жици, тоа е чудо. Искрено ти кажам. Ја мислам дека ако седнам да вежбам бас дека она ќе седнам и ќе го научам скроз, баш како што треба. Али уште не сум седнал. Хајде да се вратиме на твоите денови. Роден си во Скопје, така? Да. Осмолетка заврши каде? Во Лазо Трповски, во Карпош 3. Потоа што живеете таму? Да, да, таму кај Сити Мол. Потоа средно музичко и на факултет на универзитетот. Средно музичко, што инструмент беше? Па не бев специјал клавир. Аха, не беше. Туку ја бев теоретски смер, али... И плюс клавир, нормално. Да, плюс клавир имаме и... Така, некако, не, не знам, дома имам пијано и маци... Теоретски... Нормално не си имал навика за вежбање на некој инструмент. Да, значи се знае тие специјал што се вежбат по дневно по 4-5 сати, али мене ми беше многу лесно зашто и дома имам пијано, така да можев да си чепкам и на страна од школото. Значи ја повеќе на почетокот пред да почнам да учам уште од дете нешто пробував да свирам на слух. Татко ми кажува една случка, вика: "Ти многу мало онака и почнеш по долните дирки, дан, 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 тато дојди да видиш, ја почнувам да компонирам филмска музика,
сега тука громови мора, хорор нешто, да. Така да уште од мали ние немавме тогаш интернет, сега децава ќе ги си отворат интернет, се занимаваат. Ние многу реално многу ни беше досадно, игравме само Nintendo. И јас постојано на татко ми дури он некој знаеше да се налути, зашто му ги правев нотите парам парче све, значи ќе му извадам од гитара. Јас знаев да си ја земам гитарата па чепкам нешто, а не знаев што чепкам реално, али се занимаваш дете. И така постојано си свирев, имаме дома едно како како се кона канон ли, не знам. Канон да. Да, па значи разни инструменти имам. Колку инструменти имате дома вие? Па премногу, имаме кавали некои, не знам, тамбури. Буквално и ја чепкав, не знам како ме трпеле реално. Па добро вешо се. И сите ми вика, ајде ти ќе бидеш музичар како татко ти, знаеш, имаш дарба. Ген, да. Ген имаш, и ја цело време тоа го негирав, викав, не, шанси нема, не знам ја, знаеш, тие детски муабети ќе бидеш космонаут или не знам кошаркар. Али тоа си дое само природно и ја како помал бев многу срамежев и пеев само кога сум сам. Знам имаше комшијата на трети. Еднаш неделно знаеше да дојде да ми чукне на врата и ми рече: "Браво бе момче, што го пееш?" Ја помниш душа 900 денари, а 100 денари првата, првиот бакшиш ти е тоа. Првиот бакшиш, да. Еднаш неделно ти даваше по 100 денари. Супер. Да. Мајка ти има нешто со музиката врска? Мајка ми исто многу е надарена, значи и она не фалшира, еве да кажам. Значи, толку со Ванчо со се дружал, меѓутоа мајка ти не ја знам искрено. Да. Да. Мајка ми е секретар во операта и она е, значи, во тие уметнички води на некој начин. И исто и она многу музикална и постојано кај мене дома, уште кога сум бил дете, значи постојано било пуштена музика. Дали мајка ми свирела додека готви или си пее нешто, дали татко ми ќе запее, дали еве и сестра ми А таа е постара, така? Да, постара е 2 години од мене. Сестра ми исто има дарба, али, например, она да ја пуштиш, не знам, Витни Хјустон, она ја пее, ама додека пее Витни Хјустон, ќе ја испее. Али пушти ја сама да пее, ќе се изгуби, знаеш. Така да и она има некоја дарба, али не е она професионална баш. Добро. Сите пее, сите пее. Во целина музичка фамилија, тоа секам да кажа. Да, музичка фамилија, дефинитивно. Добро. Ајде да те вратам 10 години наназад. Бугарскиот идол, кој беше многу гледан, морам да признам, ама многу гледан, исклучително, и ја исто. Како дојде до тоа? Дали беше ти на аудиција тамо, или да, како се... одеше тоа постапката? Ја почнав онака непрофесионално, направив некои 2 настапи на Скопје, и сега аудицијата за идол се одржуваше во опера и балет. И мајка ми вика, ајде, вика, сине, деме, штом веќе си тргнал на овој пат, пробај, а ја бе против тие шова, што ја ти кажам? Значи, викам, нема шанси ја таму да се појавувам, да се гламирам едно друго. И дојдов, вика, дојди пробај на аудиција, пробав тука на аудицијата. Рекоа, ќе одите за Бугарија во Софија, таму има уште една аудиција, па таму ако поминете, ќе почнете со тие концерти. И викам, окей, тука поминав, супер. Тргнаме во Софија и тука се случи на таа аудиција, таа Марија, член од жирито, не знам, се расплака, многу се допадна, да, емоции, и од тука се случи онака, знаеш, одскочна даска, почна да ми се јавуваат другари, брат, што се случува тука, знаеш, она се дигна многу фама околу аудицијава и тука почнаа тие, не знам да ги кажам, фанови. И некако се ми одеше лесно. Сватив дека е дека има многу големи професионалци на тие концерти и дека треба и ја професионално да давам се од себе. Врвни професионалци во живост. Да, музичарите беа, значи сите, што ја ти кажам. И цела организација, одевте, по колку седеше ти там во Софија кога ќе дојдевте? Како беше? Таму бевме, седевме во хотел, бевме некои 3 месеци. После, од кога заврши шоуто, имавме настапили цела Бугарија нормално и ја уште некој месец и пол. That I'm feeling, is this love
имаше тамо некоја љубовна трачафера или со тебе или со една од... Да, со победничката, тоа... да. Да? Да, имаше. Или тоа беше трач или беше стварно вистина? Добро, ние бевме многу близки ова кога се дружевме се. Колку близки? Па доволно близки. Нормално се прават трачеви за да... Добро, за да се фокусираме. Ама и годините ти се сеаш. Што има врска тоа стварно? Да, ја, не тоа нема врска што, тоа е убаво. Апсолутно. Углавно си имал убава кариера. Добро те примија тамо? Да, да, да. Многу добро. Не прифатија и мене, и, еве, и водителката Сања, и буквално сите, сите. Да, да. Она како дома се осеќавме и баш плюс ни дадоа она, ветер у едро, како се вика, за да одиме напред и автоматски не препознаа во две држави за многу кратко време. Али сепак мислам дека тие се, да, битни се тие шоуа, али според мене е најбитно после тоа шоу што ќе направиш, зашто дали ќе направиш. Зошто после тоа ти не отиде понатаму, еден четвор понатаму? Да, да, не знам, сакам да си се вратам во мојата држава, да си направам тука, да направам песни, па после, значи, прво направи од каде што си, па после ќе те препознаат и надвор според мене. И тоа и го направи. Контактите? Таму ми нудеа да останам во Бугарија, во Софија, со продуценти, не знам, од Лондон и какви све не работи, али не знам, јас си сакав тука да си, да си направам онака. Дали контактираш до ден денеска со... Да, да, со целата екипа, сега имахме настап, во прошлата година имахме настап, тоа е One Love Tour, го организираат Сања Николич од тука, од кај нас, значи иноватива со таму продукција, значи екипата што истата што беше ги од Идол. Имавме настап во Софија на тоа One Love Tour и со истите да, да, ја видов цела екипа што беше на Идол, ги видов тоа во организација по 10 години, никој не се сменил, сите исто функционираат онака со исто темпо, викам алалда вие на енергијата. И таму имавме во Јужен парк, имавме настап, значи беа големи звезди, беше и Джамбо Агушев од кај нас, Next Time. На отворено? Да, да, на отворено, имаше премногу луѓе, имаат звезди од таму. Имаше, значи тоа беше преполн, како да го речам, и сајем, и, значи имаше и шатори, и, значи промоција на вино, на што или не. И многу добро поминавме и баш онака како да поминале 10 дена, а не 10 години, да. Онака исто комуницираме со целата екипа. А што се случи со победничката? Дали она сега звезда некоја поголема? Па да, или, ја гледам па... на Балканика нешто дава дека е активна. Значи ја земала нека продуцентска куќа претпоставувам. 100%, да, 100%. Али пак ќе кажам, дома си е дома, а? Да, дома си е дома и многу е битно да еден изведувач да има свои песни и своја лична карта, значи кога ќе те слушнат на радио да во истата секунда да речат де тоа е тој. И нормално да имаш хитови што не се инстант хитови, туку што траат. Да, да. Како што имате и вие хитови што после 20 години па се уште се пеат. Па се пеат. Тоа е најбитно, да. Тоа е најбитно. Сега ја сакам да направиме, ја нема да ги пеам, ќе ги оставам на, ама имам едно 15 хита што се хит до хит со нови аранжмани. Ама некои други нека ги пеат, ќе им дадам на некои дечиња, ова. Така, помлада генерација. Операција, преработки, тоа е модерно. Преработки да види и да видиш... У нов аранжман. Да, да, да. Тоа ми е на памета, дали ќе го направим, ќе видиме. Не е ако, зашто? Кажи ми, на вечер настапуваш. Постојано, дали имаш ти свој бенд или имаш само со Сајзер или како? Постојано, да, имам свој бенд, пет души, се се тоа, значи, школувани музичари. Бендот има некој посебно име или Тара, како? Па не знам, ние постојано разговараме дали треба да ми дадам некој име да биде Александар Тарабуно плюс тој бенд со име, али сега за сега, значи, само Александар Тарабенд. Субметен. Јас сум специјалиста за имиња, Тавче, Гравче, Кода, се кум сум јас. Се си ти кум? Е, па ајде ќе оставиме ти да ги крсти. Јас ќе ти дадам едно 10 имиња. Да, и настапуваме постојано, значи, по низ Македонија, на секаде, низ дискотеки, кафулиња така поголеми, каде што може да се собере поголема маса на народ и, значи, буквално, сме пеели на свадби, али на свадби го пееме оној забавен дел. Каде што се кратки тури 45 сати. Да, така некако сат и пол. Колку да, она, како шлак на тоа некако, да, за младите. И настапуваме и супер ние сега за сега. Така не село Македонија вртам, претпоставувам. Буквално секаде. Да. Тоа веќе и долго време го правиме.
Со возраст така и многу мажи се појавуваат проблеми со простатата. Често будење со неочекувана потреба за мокрење, слаб глас, болно и отежнато мокрење. Ако се тоа ви е познато, земете го новиот Простамакс за максимална заштита на простатата. Простамакс содржи ефикасна комбинација на три екстракти со максимално дејство и селен. Тие го помагаат намалувањето на зголемената простата и ја намалуваат потребата од често ноќно мокрење. Простамакс, максимална заштита за простатата. А да, и придонесува за зачувување на сексуалната активност. Од Фортекс. Пролом вода. Клинички е докажано дека значајно придонесува за подобрување на состојбата при заболување на органите за варење. Пролом вода. Дар од природата. Неверојатна наградна игра на Елит Кафе. 330 дена, 330 вредни награди. Погледни во кесичката и очекувај една од 110 телевизори, 110 микробранови, 110 велосипеди, термоси, електрични гезвиња и 5000 други награди. Епа, на здравје кафе со Елит Кафе. Добар ден, деца! Дали сакате да видите магија? Шоу! Препарацијни од сручење на педијатри на Македонија. Буджан Козјак, следи ја деталинката. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Хотел Тино, сместен во идиличниот пейсаж на населбата Свети Стефан. Хармоничен спој на смирувачкиот амбиент на Борова шума и прекрасното синило на Охридското езеро. Ке дојдете како гостин, ке се чувствувате како дома. Пакувај се, одиме во Турција со Савана. Од мај до септември All Inclusive во Анталија од 245 евра и Ultra All Inclusive од само 336 евра. А може и кушадаси, 9 ноќевања со превоз за супер цена од само 145 евра. Каде ќе одиш ти? Закажи во Савана и пакувај се! Синоним за репрезентативно угостителство. Хотел Сириус Струмица. Модерни и удобни соби и апартмани. Кристална сала за свадбени свечености. И најсовремено опремена сала за конгреси и семинари. Хотел на новото време. Хотел Сириус Струмица. Вода. Клинички е докажано дека значајно придонесува за подобрување на состојбата при заболување на органите за варење. Пролом вода. Дар од природата. Кој шепот во мрак, една љубов ми раскажа сон. Раскажи ја па, во срце има свој дом, тоа знаеш што се си му ти, мои јутра и ноки дни. Ако ти заминеш, една звезда по тебе ќе изгасне. Ако ти исчезнеш, срце вечно ке полува за тебе. Ако ти заминеш,
последната песна на Макфест стварно добро прозвуча, одлично прозвуча, да. И ја дури ја слушав, реков еве ви хит. Ти благодарам. Јана Роберт, песната ја слушав, ама некако дека прв пат не ми испадна како хит, ама ова дека е певлива, дека е денс, онака, за... Мисля, девети хит и стварно хит испадна. Да. Колку ти помогна, еве, има и новогодишни ве, празници беа, After Work Party, работевте... За нова година издржав мене, не знам. Секој ден предпоставам дека фул ти бил. Да, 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 мене ми се случува, значи, 4 години поред, 2 дена пред нова година и јас со здравјето, значи, скрос паѓам. Значи, тоа, тоа е температ, паднат имунитет, зашто се трошам постојано емисии, настапи, знаеш, пред нова година е вака. И секојаш 2 дена пред нова година, значи, ми се случува грлото, како со ножеви некој да ме боде, значи, температура едва јодам. И секоја нова година си примам инфузија, одработувам нова година, први тие седми. Кај беше на нова година? На нова година бев во клиника, тоа е кај католичка. Во клиник? Во клиника се вика локал. Кај беше на нова година? Во клиника бе? Клиника. На клиника. Во клиника свиревме денска забава. И помиравме феноменално, беше препълно. Сега нешто хит, денски? Да, да, денски. Вечер некако... Да, да, па денски некако пред нова, мене ми е нај, она... Еуфорија. Еуфоријата, да. После нова година, кој како дошол до 1000 денари, сите со виските. Тепачки, не знам што све не се случува, кој знае колку луѓе завршиле на токсикологија. И тоа преку ден. Е, да. Ама тоа дека на гладно срце. Да, да, да. Сабали глад... директно одат. Значи, задоволен си од да, бербата, да кажам. Па да, да. Тоа тие се тие денови каде што мора да се издржи. Знам дека примив инфузија, ги одработив тие денови и после тоа пак повторно клапнав со здравјето. Значи, сватив дека мене ми требало сон. 2 дена не станав од кревет. Значи само спиење постојано и тоа е тоа. Супер, одлично. Ја спомнав песната. Имаш направено песна од таа на Маквешка е слушна. Да. Спотот го видов, меѓутоа имаш уште еден спот со една млада девојка. Да, да. Тоа е преработка и спот направивме, да, да. Со млада пејачка, доста енергична, тоа е Барбара Попович, моја исто пријателка, сега веќе и дружиме постојано. Нешто се шушка, ама... Да, да, тоа се шушка, ама тоа... Не, а, вие од ексклузив, ах, тие што знаат да скуваат. Тоа е Зоки Фаци, што знаат да кажат. Нема врска, ние сме само пријатели со Барбара и Барбара е за мене многу, многу добар музичар. Јас да поздравам Барбара, ама да си ги поздравам мама и тато, јас со нив ептен сум се дружил. И направивме преработка на мојата Макфестовска, би те одбрал само тебе, во некој по друг правец, значи ја успоривме малце, повеќе као балада. Тоа го направивме многу спонтано, излеговме на кафе, јас, Барбара и Роберт. И после кафе, што да правиме, Роберт вика, ајде до студио, ако сака. И онака, чисто спонтано се случи, Роберт седна на клавир, ај Тара влези, да видиме да ја успориме малку песната, ај Барбара влези. И испеавме, видовме дека лепат вокалите многу добро. И направивме три преработки, направивме и преработки на Роберт Билбилов од тие постари хитови, како кавер верзии, и тоа го направивме со видео. Онака, чисто спонтано се случи. И ние едноставно уживавме додека снимавме, видеата додека ги снимавме, многу се смеевме, зашто знаеш, не фати некоја зараза за смее и постојано ние овака седи Барбара и се треба почнува песната, снимаме видео и сега треба да бидеме сериозни и Барбара само овака не прија. Не може да издржи, тука прскаме од смеење. Стоп снимање. Ајде смеење, смеење, смеење. Па деме кајде сега нема да се смееме. Готово. Пак почнуваме, пак почнуваме да се смееме, па тука цела екипа се смее. Значи имаше позитивна енергија и затоа и тие видеа така добро изгледа.
поборник на тоа песна по песна да пушташ или па да направиш едно CD? Јас да ти кажам, имам веќе 20 и нешто песни, а уште CD не јам извадено. Па тоа те прашам? Тоа ми е некако, не знам, CD во план ми е да извадам две CD-ња во едно. Чисто за себе, зашто денеска знаеме сите дека ако тебе ти се засвири некоја много песна, ти се пуштиш на YouTube и тоа е тоа, никој нема да се... Мислам, има некој чисто ради кејф да земе некој CD да купи, али тоа не е масивно. Мислам, нака да купуваат CD-ња. Кога би го направил CD, то би го направил само за своја душа, као да го заокружам. Мојата работа да ја заокружам по тие две CD-ња во едно. Тоа ми е план и ќе го направам тоа. Али најбитно е песна за песна, значи да работиш, да се посветиш тоа да биде добра, квалитетна песна, добра продукција, добро видео и тоа да се остане за утре, после 10 години да не се срамиш што си работа. Ти на фестивали скоро, ајде да не кажам, меѓутоа Макфест е, па и тој остане како да го свртиш. Да, мене ми е многу жал што Скопски фестивал го откажа, тоа таман го вратија па го откажа, тоа беше многу добра организација, многу квалитетна. Ја откажа оркестрите фестивалот, тоа фестивал то заживе ако ги има оркестарот. Да. Не, не мора да е според мене и само со оркестар, може да се направи како пола бенд, пола матрица, за да може и тука и модерниот звук да излезе на, на површина. Може секако да се комбинира, али најбитно е да обстои во фестивалот, зашто е добар. И пред се Скопски фестивал е од времето уште познат и таман тргнаа некои 2-3 години, излегува многу хитови од Скопски, па го скина и остана само Макфест. За жал. Да, според мене треба да го вратат и Скопски, на Макфест исто, как, Макфест каков таков, пополека пробуваат некако и него да го вратат во живот. И тоа е тоа. Значи, јас сум активен на фестивалите, али ако видам дека не е добро организацијски, не би сакал да настапам. И многу зависи од песната. Песната е најбитна, да. Песната е најбитна. Ајде да се вратиме сега на твојата професионална работа што ја работиш во Македонската опера и балет. Да. Тамо си веќе колку? Па некои 4 години сум. 4 години. Хонорарно. Се уште? Да, да, се уште. Се надевам дека сега периодов треба не вработат, па се надевам дека и тамо ќе се вработува. Ама мораш да имаш нешто каде си. Да. Брка... Да, се на кариерата си е кариера, али сепак треба да има нешто, значи стабилно, не знаеш во живот што во животот што те чека. Да. Али плюс видов дека во МОП јас можам да работам. Значи не ми претставува проблем, таму си обкружен со премногу уметници, дали е тоа оркестар, буквално глумци се. И така да мислам дека таму ми е местото. Па ќе видам. Сега за сега уживам, не ми претставува проблем, можам да си работам и кариерата и да си работам и тука. Така да и тие опери, значи има прекрасни опери што буквално ти секојдневно како сунгер пиваш многу музика што подсвесно може негде некоја идеја да ти дое како инспирација операта да направиш нешто многу квалитетно како музика. Сега се вратиме малку дома. Ти си гурман рече, меѓутоа знаеш и... Голем гурман и знаеш да готвиш. Да, ја... Тоа од мама ти е или сам... Не, тато, дефинитивно. Татко ми... Он постојано готви, дури некогаш му кажам, човек ти веќе цел ден си во кујна. И он ужива во тоа... Задоволство. Да. Али он прави јадења, знаеш, он е по-традиционален. Јас повеќе сакам да експериментирам со готвењето и значи италијанската кујна ја имам усовршено до перфекција. Буквално и не сами теста, имам правено сами тортелини, талјатели, буквално сам да ги направиш од брашно. Брашно? Да. И сега ќе ти дадам каде на едно 5 кило носи дома. Бомбо! Да имаш. Да нема зима. Да нема зима. Така. И постојано готвам, гледам на YouTube и многу сакам кога ќе го сготвам тоа да го сервирам. Зашто и исто така имам дарба и за цртање, за А викаш некој да го дегустација да направиш или да. Ванчо ако го викнеш, тој свему се бендисува. Без разлика. Најголемо задоволство ми е, на пример, еве на пролет знам да ги соберам пријателите. И они викам вие сега ќе уживате, јас ќе ви готвам.
јас ким подготвам буквално од пиле млеко све. И онака ќе седнеме, па ќе земеме гитара, ќе запееме. Обшидим се случува, значи концерти постојано. А некоја се случувало и полиција да ни викнат, знаеме негде доеден да фатиме пеја. Доеден е окей, да не е до 3. Само ќе дојде полиција, вика дечки, знаеме дека се уживате, само малце, вика намалете се. И вие пак поисто. И ние пак. Не, комшините ми имаат научено уште од... Од македонски специалитети што сакаш да правиш овака? Па имам направено тапче-грапче, ама онака во глинено знам да направам со... Во грне и така убаво запечено со некој убаво ребро. Значи, јас сум буквално, дури премногу сум гурман. А со пити како стои? Со пити тоа не знам да го правам. Пици знам да правам, многу добри. Ти го правиш тестото? Да, јас го правам дефинитивно. Не знам што друго, морски специалитети за тоа сум. Исто многу добар. Риба, што друго ја правам? Бифтек, тоа исто сум специјалиста. Не знам што друго. Сосови? Сосови, салати, значи салати правам најдобри салати. Дури и приметив... Не да се фалам, ама... Не, дури и приметив... Некои, сега да не именувам, врвни ресторани, бидејќи и они ме следат на Инстаграм, виделе како јас го сервирам и гледам дека и они го сервираат така како што јас го имам импровизирано и го имам направен. Така да, многу сакам, да например, јас дури и правам и уметност во танјерот. Сакам, зашто ме, што од мал многу цртав и сакам тоа да биде онаква уметничка креација јадењето да биде. Па знам да уживам во јадењето, да се пуштам некоја добра музика и да си летам со паметот. Например, еве кога ќе направам ципура, некоја добра риба, ќе си седнам кај мене во Карбош и на тераса ќе си земам винце бело, ќе си го пуштам, например, Оливер Драгојевич, тие старите хитови. Ја мислам дека сум негде во Дубровник. Значи, многу е битно со мозокот, како сами ќе си направиме, јас знам да уживам во секој момент. Добро. На крај на емисијата, молим те да ги запишат нашите домаќинки еден рецепт, да ми кажеш од почеток до крај сега. Од почеток? Сега да ти го кажеш? Сега да ми го кажеш, а вие, драги мои, запишувајте го, бидејќи тука имаме, нема шега, мајстор имаме тука, специјалиста. Нешто, бебе за бифтек. Еве за бифтек, да кажеме, повели, имаш 3 минути. Исто се спрема и рамстекот. Еве ќе кажам, ќе земете едно парче свеж рамстек, да речеме. Ќе го ставите на даска, ќе го маринирате. Да, со маслиново масло и ќе ставите многу сол и многу црн бибер. Ќе го натапкате од сите страни. И стои во фрижидер малку? Не стои. Ставате тапче, коцка путер и малце маслиново масло и убаво ќе чекате да се загрее тапчето. Да кркори. Да кркори, да. И ќе ставите лукче, значи може на пола да го искршите лукот и ќе ставите гранчиња рузмари. Тоа пред да се стави бифтекот? Да, пред да се стави рамстекот или бифтекот, седно. И ќе мерите за натре да ми биде она малку крвав. Од двете страни по 5 минути само ќе го испржите. Треба да биде тенок или подебел? Значи оваа дебелина. Па не е тоа тенок? Па не, баш. За, ако биде тенок, цел ќе ви се, нема да ви биде онака мек. Значи, од двете страни по 5 минути ќе го пржите, после тоа од рабовите ќе го испржите и на крај ќе го полиете со она што е во тапчето, сите сокови, ќе го полиете. Да ги впие. Да, ќе го тргнете на страна рамстекот и ќе го оставите 10 минути, бидејќи од температурата се собира целиот сок внатре во средината. Ќе го оставите да одмори. И тој полека ќе си ги пушти сите сокови, после ќе ги сечете на тенки парченца, па можете да го декорирате со ориз, со, не знам, пире. Да, може да. Да. Може пире на крај сосот. Од спанак пире исто така. Да, секако. Блитва. Може и со тестенини, како сагате. И рамстекот или бифтекот има добра нутритивна вредност, тоа е квалитетно месо и... Ова беше, драги мои, шефот на Хилтон хотелот, главниот готвач. А и би се има случајно, знам еднаш во доцни часови, отидов на куварите во Мериот и почнав да ги прашувам нешто и они ме прашуваат и ја им кажам, вика, па човек, што ја ти кажам, ти се знаеш. Ти си упатен од тоа, си следиш, постојано, тоа е многу битно. Гледам кога имам слободно време или готвам,
за да се релаксирам, зашто стварно тоа ме релаксира. Или готвам, или гледам некои рецепти, па после јас си ги комбинирам, си ги правам, многу експериментирам во кујне. И супер ми е. Е, ја мислам дека 32 минути отидова, брзо ми отидова. Толку само да, толку? Толку само што да правам. Времето на гази. Добро, ми си исполни желбата и ја кај Драга Вучич. Да. За крај ќе пуштиме уште една песна од тебе сигурно, а ќе пуштиме Низ Муабетов во монтажа, не се секира, има што да пуштиме, фала Богу од тебе. И само една смешка ќе кажам, да. Со другарите, од тие другите емисии што ти беа, има еден гаф, кога вика тој, три ста лошка за Золошка. За Золошка. Од таа смеја, ние со другарите почнавме Золошка да ја викаме 300 лошка на шала. Например, кај си е, брат, кај 300 лошка? Знаеш колку прегледи имаш? Преку 700. Тоа е врвот, значи, тоа е врвот. Ама знаеш, тоа е, знаеш што, тука нема сценарио, тука... Па од кај... Да... Мене не би ми паднало на памет така да го прочитам, ама сега... И уште го убедува, 300 лошка! Ја викам, што, дај гледај... И после, абе, ти заебава, абе, како бе, така? 300 лошка! 300! Али да, имаш па. Имаше бисери низ овие 4-5 години. Не беше само тоа, меѓутоа тоа е една од... И многу сум возбудена тоа, беше пред 4-5 години многу возбудена и таа, таа. Тара, јас ти се благодарувам многу на одвоеното време. Така да, од срце ти посакувам се најубаво, многу успех. И која ќе рипнеш во тапче, нека биде... Ке ви кажам, ке ви викнам, ке ви покажам. Нека здраве, биде Боже, со весело, со убаво, дома е да тоа, ги позвам. Дефинитивно ќе биде весело сега, на секој така музичар сладбата му е весела, зашто му дајат сите колеги, знаеш. Е, нјали, тоа има време уште. Така е. Драги мои, Александар Тарабунов!